Знам дека заработувате многу, тоа е, сите го знаат. Затоа моја супруга каже, знаеш да, љубави, паре увек требају. Опа! Они веќе плате 100, 150, 200 хиљада евра. Сеа запнале цуца, цело време те пишуваат. Да. Па ја волим све што машките. Нормално да, па маш си. И воле. 47 година стара ракија. Уште не ти е отворена? Јесте, и тоа има он доста. А, има. Тоа су велика бура од 500 литра. Два комада. Знам да хелиум лети тамо. Чекај, ќе видиш се. Сега ќе лети тука. Тука. Ја таме, избори. Сега, ема ти уште едно тече. Ми се пак врати грло како бе. Е, не бе, вака ќе ти остане. А, ове. Зошто не направиш стариот джумбушлија некаков ремейк? Стариот пиштолджија? Може и то. Драго ми е. Да. Све за љубав, дами и господа. Да, ово личи и на емисију Све за љубав. Се така. Тоа е тоа, Жаре, тоа е моја песна, бе. Прошла. Чекај да ударим онај тастер. Еве ти, удари. Е, така.